Во маркетот Веро во Тетово поставена е повратна вендинг машина за пластични шишиња на Пакомак. За рециклираната амбалажа граѓаните преку апликација добиваат зелени поени, кои можат да ги искористат за пазарување. Министерот за животна средина и просторно планирање Насер Нуредини истакна дека со системот на кауција се стимулира поеколошко пакување и задолжителен поврат на амбалажата, а граѓаните добиваат и финансиски поттик за одговорното однесување. Сега селекцијата, рециклирањето, реупотреба и преработката на отпадот пред негово депонирање станува обврска за сите. Тоа значи помалку депониран отпад, но и економски бенефит и заштеда преку користење на секундарни суровини. Со тоа промовираме одржливо користење на природните ресурси, заштита на животна средина и иновација на технолошките процеси. Ова е седма машина на Пакомак во земјава, во следниот период планирано е да бидат поставени уште 60-тина во другите градови. Да имаме над 20.000 корисници, значи граѓани, семејства 20.000 кои ќе ја одлагаат својата амбалажа во овие машини и на тој начин, бидејќи преку Веро враќам и одреден добиваат граѓаните финансиски надомест, на тој начин очекуваме да се вратат кон граѓаните секоја година барем десетици, стотици илјади евра назад кон граѓаните и да ја јакнеме на тој начин навиката кај граѓаните да селектираат својата амбалажа, што ќе биде заложба не само на нас како држава, туку е во моментот заложба на цел свет за да се постигне таа така наречена циркуларна економија, каде што отпадот нема да биде веќе да биде перцепиран како отпад, а знаете со какви проблеми се соочуваме како држава со отпадот, туку ќе биде перцепиран како суровина. Во фаза сме да сите наши објекти бидат опремени со вендинг машини, како што се машините што се поставени моментално во нашите четири маркети, така да бидат опремени останатите маркети и ќе продолжиме да се грижиме за средината, а со тоа сакаме да разбудиме свеста кај сите фирми, компании и поединци за да се грижат што повеќе за животната средина. Од Пакомак информираат дека по неполни три месеци рециклирани се 720.000 парчиња амбалажа и има над 2200 корисници на повратните вендинг машини во земјава.